Болестта син јазик ги десеткува стадата овци во македонскиот исток. Сточарите ги бројат загубите. Решение и сузбивање на болестта која не е опасна по здравје на луѓето, а е фателна по живот на овците, се бара од надлежното министерство и ветеринарите. Имам 25 умрени, имам 30 затворени си дома. Тој си има. И ке мене има штета војде. Сега има 7-8 умрени, а 5 има паднани. Јас сум 35-6 години сточар. Дакле, случај пред пат ми се одесува. Поради превентива за неширење на синиот јазик, трета недела еден од најголемите сточни пазари во овој дел од Македонија кај Облешево е затворен. Сточарите се се повеќе загрижени. Екзистенцијата им е доведена во прашање. Колку сто блокада, ово се усетја одма. Пусто. И ние како производители на добиток, крупен добиток, и ние сме штетени. Не знам што ќе правиме. Немаме излез никако, овците старите не може ги шкартираме, пазар нема и... Превентивата е најдобриот лек за сузбивање на синиот јазик помеѓу овците, е советот на ветеринарите. Оштетените сточари побараа државата парично во висина од 120 евра по умрена овца да ги обештети. Советот за сите оние сточари кај кои болеста се појавува, бидејќи болеста се приметува рано наутро кога овците тргнуваат на паша. Сите заболени овци ќе мора да ги остават дома како би можеле ние колку толку да третираме да ја намалиме штетата. Појавата на болеста син јазик последен пат на овие простори е забележена безмалку пред половина век. Пред неполн месец истата во наводници е увезена од Бугарија и Грција. Штетата е индиректна која ќе продолжи да се оштетува во вид на молзено млеко, во вид на јагне. Најголемо жариште е Малешевскиот регион, каде повеќе стада оваа болест преполови. Се слушна денеска на работната средба на сточарите со представниците на Федерацијата на фармери на Македонија.